Успешното производство на македонскиот аграр неминовно е поврзано со науката. Потребно е универзитетите да го покажат патот и да ги мотивираат земјоделците да ги користат новите технологии. Тоа беше темата и на денешното советување „Агронаука и пракса“ што се одржа на Штипскиот универзитет. Еве, на пример, јас ќе ја споменам темата која следната година ќе биде најверојатно предмет на панел дискусија, тоа е сеидба без обработка на почвата. Тоа самиот збор кажува дека има големи предности. Една таква агротехника која во соседните земји се применува. Така беше и со прецизното земјоделство, така е и со или редуцирана обработка или сеидба без обработка. Учесниците сметаат дека земјоделците сѐ повеќе стануваат свесни дека само со напуштање на традиционалното производство ќе имаат иднина. Затоа и секоја година одбираат теми што може да предизвикаат интерес кај нив.